организирање расправа, апсолутно има време, расправа се организира за два-три дена, се праќаат покани до соодветни говорници, се повикуваат, планирано е да се повикаат сите политички партии со нивните претседатели и да се повикаат експерти од областа на изборното законодавство. За три дена се прави тоа и сосем е доволно. Овде имаме и цела недела пред нас. Што се однесува пак до деловникот, како може да нема деловничка основа, па стотици закони се дебатирани преку јавни расправи. Кажав оптимизмот дека ДУИ и ВМРО-ДПМНЕ еве ќе го удостојат со присуство на таа јавна дебата и дека ќе ги повлечат амандманите, односно блокадата. Затоа што општото мислење на граѓаните е во насока на барање демократизација на изборниот процес. И верувам дека ако не не испочитуваат нас како пратеници и колеги, ќе ги испочитуваат граѓаните кои што тоа го бараат во огромен број. А мислам дека сите следат и истражуваат јавно мислење. Меѓутоа, јавноста ќе биде сведок на сето тоа, но се додека постои шанса, додека постои можност процедурална, ние сме во институција, во институциите институционално се водат работите и борбата. Има една поговорка, вика: „Ако се сака, се се може.“ Јас лично сметам дека не постои желба кај двете поголеми политички партии. Доколку постои желба и разбирање и демократија, тогаш лично сметам дека треба да ги повлечат амандманите и да предеме на преговарање околу изборниот законик.